Препродавачите уапсени наркобосовите на слобода барем за сега, фатени само смешни меѓу 600-700 грама кокаин и 5 килограми марихуана. Шефицата на обвинителството за гонење организиран криминал Вилма Русковска откри детали за акцијата планина за нелегална трговија со дрога, се пожели дека акцијата им била пробиена, па главните наркобосови се во бегство, а најголемиот дел од дрогата е ставен на безбедно за дилерите, далеко од рацијата на органите. За жал, како што кажав, фатени се само продавачите, но обвинителството располага со доволно докази и за наркобосовите и јас се надевам дека во брзо време истите ќе бидат фатени и изведени пред лицето на правдата. Акцијата на обвинителството за која биле користени посебни истражни мерки траела цела година, за сепак на крајот да се пронеде толку мала количина. Најголемиот дел од дрогата бил пронеден во Газибаба, а помал во Грчец. Бидејќи осумничените биле преслушувани и следени физички, истражителите знаеле дека голема количина на дрога нема да најдат. Што се однесува на пронајдената наркотична дрога, не можам точно да ви кажам, ќе ви кажам околу, затоа што се уште не се изготвени вештачењата, каде што ќе се знае точната количина според вештачења. Пронајдена е околу 5 килограми марихуана и некаде помеѓу 600 и 700 грама кокаин. Останува отворено прашање кој им дошепнал на наркобосовите за оваа акција на обвинителството и полицијата. Опозицијската ВМРО-ДПМН ја пресадгов перва кон министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, објавувајќи фотографија на којот партијата тврдат дека тој седи со наркобосовите, велејќи дека тој е одговорот кој зашто ги пуштил. Опозицијата објави фотографија на која се гледа Јани Макрадули и лица за кое тврдат дека е поврзано со овој случај. Спасовски треба да одговара за тоа што е пробиена акцијата и што им е овозможено бегство на наркобосовите. Во ваквиот мафијашки синџир неизоставен дел е и партиската обвинителка на Зоран Заев, Вилма Русковска, која исто како и МВР на Спасовски, вчера се фалеше дека е разбиена наркогрупа, за да денеска ретерира и ја соопшти вистината. Луѓето од власта се способни само за криминал. Од Грчец, лишени од слобода се 13 лица, 9 од нив завршија во притвор, тројца во куќен притвор. За едно лице се определени мерки на предпазливост. Во акцијата приведен е еден малолетник кој ќе се процесира посебно. Од Газибаба во притвор завршија 8 лица, а по едно се трага.